Престрогиот пат за граѓаните да дојдат до ковид тест, здравствените власти не планираат да го олеснат. Анкетата за да дојдете до државно тестирање останува иста, кога Македонија броеше 50 заразени дневно, и сега, кога има и над 500. Граѓаните остро реагираат и прашуваат зошто се чека по десетина дена за да одат на тестирање, иако ги имаат симптомите на COVID-19, па со тоа се приморани, голем дел од нив да одат да се го платат тестот од џеп приватно. Загрижува и тоа што веќе никој не води евиденција, кој од кого се заразил, дали има кластери, или пак колкава е бројката на луѓе во изолација. Од Министерството за здравство, наместо конкретен одговор, добивме неодредено сообштение. Термините за тестирање за наредната недела се пуштаат во петок и термините се слободни од сабота до наредниот петок, што значи дека се чека од 1 до 8 дена. Во целокупниот период од почетокот на кризата, па и во моментов, епидемиолошките анкети се прават континуирано, се додека се даваат точни податоци, за кои повеќе пати се апелираше од страна на епидемиолозите, ќе имаме прецизна слика за состојбата со коронавирусот. И првиот човек на Институтот за јавно здравје, доктор Мемети, признава дека алгоритамот е тежок, но долгото чекање за ковид тест не било по вина на центрите на Институтот за јавно здравје. Прво, за некој да добие упат за тестирање во јавните здравствени установа, треба да исполни алгоритамот кај матичниот доктор, кај епидемиологот. Не се чека во лабораториите каде се тестират брисевите за COVID-19. Дека алгоритамот за COVID тест е комплициран, кажа и доктор Стојанов, но се правдаше дека тоа било поради разни злоупотреби од пациентите и лекарите. Има правила кои индикации, кои треба да се тестира, кои не треба да се тестира. Често пати се злоупотребува, се измислуваат симптоми. Здравствените власти секак ја крпат крај со крај со брзите ковид тестови кои се очекува да пристигнат оваа недела. Ако пристигнат на време, пациентите ќе ги прима поликлиниката во Ѓорче Петров, што би се случило за околу десетина дена. Тестот би чинел најмногу 1000 денари. Сепак, ако брзиот тест се покаже позитивен, лицето ќе мора да направи втора потврда преку PCR тест.